Јагликастите плодови, како што се оревите, бадемите и лешниците, се познати по своите здравствени придобивки. Тие се богати со здрави масти, протеини, витамини и минерали и можат да помогнат во спречување на хронични заболувања. Најдобро време за консумирање на јаткасти плодови е во утринските часови, бидејќи тогаш телото најдобро ги апсорбира нивните хранливи состојки. Тие можат да се консумираат како дел од појадокот или како здрав меѓуоброк. Сепак, важно е да се внимава на количината, бидејќи јаткастите плодови се калорични. Препорачана дневна доза е околу една рака. Редовната консумација на јаткасти плодови може да придонесе за подобрување на здравјето на срцето, намалување на воспаленијата и подобрување на општата здравствена состојба. Рецептот за кремаста салата со пилешко месо и сусам стана вирален поради едноставната подготовка и одличниот вкус. Покрај тоа што е богата со протеини, салатата може да се чува неколку дена во фрижидер без да го промени квалитетот. Се подготвува со варено пилешко месо, салама од пилешки гради, пропржен сусам, кисела павлака и јогурт. Сите состојки се мешаат, а салатата е подготвена за сервирање веднаш или откако ќе отстои. Најчесто се користи како пред јадење, но може да биде и брз оброк. Корисниците велат дека е идеална за гости или како здрав ручек. Овој рецепт веќе стана хит меѓу љубителите на лесни и хранливи јадења, особено кај оние што сакаат практични решенија за секојдневна исхрана.